крокодилчето Локо. Приказната што ќе ви ја раскажам денеска е приказна за едно многу паметно, многу весело и многу необично крокодилче. Ќе биде здодевно денеска покрај езерцето. Деси Сребра рекоа дека ќе ги истражуваат подводните пештери и реките што водат на кај морето. Па, мислам дека ќе биде интересно и без нив. Ќе си се бањаме, ќе си играме во песокот. Што е ова? Ова личи на некаква подвижна куќена тркала, ама од иднината или од друга планета. Ау, деца, како ме најдовте? Па, твојата куќа е тука, на нашето езерце. Ова не е куќа, туку тајна лабораторија што не може да ја види никој. А вие имате супер вид? Не, твојата лабораторија се гледа многу убаво. Леле, невидливиот штит! Не работи! Ај, каква катастрофа! Брзо, влегувајте внатре! Влегувајте внатре! Ова е рај! Биби, јас сакам да останам тука. Ова е фабрика за играчки? Брзо! Да го поправиме прво штитот. Да не види уште некое дете. Готови сме! Добро е, штитот е вклучен. А сега да се запознаеме. Јас сум Локо, крокодил иноватор, на детски играчки креатор. А ова е мојата тајна лабораторија во која измислувам и создавам играчки за сите деца на целата планета. И мора да бидат најдобри, најинтересни, најбезбедни, најкреативни и во секој поглед совршени Локо фантастични. А вие кои сте? Јас сум Биби. А јас сум Боби. Ние сме заштитници на шумата. Па тоа е толку Локо фино. Значи вие сепак не сте обични деца. Не, ние сме деца како и сите други. Само секое дете е различно и посебно на свој начин. Да, така е. Затоа јас, Локо, морам постојано да измислувам нови играчки за да има играчка за вкусот на секое дете. А вие можете да ми помогнете околу тоа, Знаете, мојата тајна лабораторија не смее да биде видлива за луѓето, особено не за децата. Затоа што сакам играчките да се изненадување. Хе-хеј! Но уште подобро е што ми се случи ова, затоа што сега можам да ги тестирам моите изуми со вас. Што мислите? Би сакале ли? Па како не сакаме? Па тоа е толку забавно да се тестираат играчки. Епи! Па секако, Локо, ќе ни биде задоволство. Јеј! Локо супер! Да почнеме. А ова е мојот најнов изум. Локо робот возило. Се уште не е завршен. Па Локо, па можеби Боби ќе ти помогне. Тој веќе направи еден робот. На вистина! Хеј! Колку Локо фино! Дали би сакал да ми помогнеш, Боби? Па едва чекав да кажеш и да прашаш такво нешто. Што треба да правиме, Сега ќе ти покажам. Прво, една мала демонстрација што Локо робот може да прави досега. А што се случува? Зошто не може да ги движи рацете? А и нозете? Тоа не знам. Нешто не достига. Затоа ми треба помош. Ајде да се фатиме за работа. Се уште нешто не достига. А да го подмачкаме? А да му додадеме уште некој дел? Да му одземеме некој дел? Да заштрафиме подобро? Па тоа е тоа! Да! Имам Локо идеја! Само треба да му додадам малку... Тоа е... Аха...
Локо фино, локо генијално. Јеперипи! Колку сум среќен кога ќе направам нешто што ги прави среќни децата. Локо фантастично. Но многу ме интересира што направи. Како го поправи? Не го поправив. Само го репрограмирав. Каква локо идеја беше тоа? Како го репрограмира? Па, му додадов малку детска игра, малку детска фантазија, малку детска радост. Всушност, го направив да биде дете. Како вас. И тоа беше тајната формула што му требаше. Па браво, Локо! Ти си локо фантастичен! Ти благодарам, Локо. Па ти направи роботче што е дете како нас. Ви благодарам вам, Биби и Боби, што ми покажавте зошто треба да се дружам со деца. За секогаш да ме инспирираат за нови идеи. Дали може би имате некоја идеја што би можел следно да ја направам? Па, еве, на пример, јас многу би сакал да имам некаква боенка која сама ќе се бои. И би сакал навечер, кога Биби нема да може да раскажува сказни, да имам кукла Биби што ќе ми раскажува приказни за полесно да заспиам. Може тоа, Локо? Може, а? Секако дека може. А ти, Биби? Имаш ли ти некаква локо идеја? Имам. Јас би сакала да ми направиш звучни сликовници. Сликовница со пијано и нотни записи за новогодишни песнички. Ето, например. И сакам сликовница со која децата многу брзо ќе ја научат македонската азбука. Може? Локо фино и локо направено. Ми дадовте многу локо идеи. Ве молам, ветете ми дека почесто ќе ме посетувате. Мојата лабораторија одсега ќе биде видлива за вас двајцата. Ќе ја програмирам така. Што велите? Секако, Локо! Јепи! Тој ден Биби, Боби и Локо станаат добри другари и постојано заедно смислуваа нови изуми, нови играчки што ги радуваа сите деца.